влада во сенка како резултат на незадоволството од работењето на Илинданска. Алијанса на македонски бугари отворено зборува дека формира своја влада во Македонија. Освен кабинет во сенка, формирале и партија, наречена Европски пат на РСМ, која, како што вели нејзиниот председател Драган Цветковски, ќе работела активно и институционално. Цветковски ги повикува сите политички партии и заедници во Македонија да дадат поддршка на оваа идеја, бидејќи, како што тврди, единствената вистинска насока за Македонија е европскиот пат. Од досегашната работа на владата во Скопје не сме задоволни, поради спората динамика на спроведување на реформите во сите сегменти. Самата политичка партија Европски пат планира да учествува во секојдневната работа на институциите со активни цели и задачи. Иницијативата за формирање на политичка партија Европски пат опочнува со проект Влада во сенка. Затоа ги повикуваме сите политички субјекти во Република Северна Македонија, како и сите граѓани од останатите етнички заедници, активно да ни се приклучат. Освен влада во сенка, партијата има амбиции да стане и парламентарна. Бараат пратеник во постоечкиот состав на Македонското собрание, кој би бил задолжен за правата на бугарите во Македонија. Председателот Цветковски цени дека собранието воопшто не функционира, бидејќи не им одговориле на нивното барање, некој од претениците да ги застапува интересите на бугарската заедница. Алијансата на македонски бугари во јули 2022 година поднесе молба до собранието за назначување на времен вршител на должност пратеник од редот на бугарската заедница. Во октомври 2022 година поднесена и ургенција на самата молба, но ниту од собранието, ниту од пратениците до ден денес не добивме повратен одговор. Соочени со фактот дека претениците и собранието во изминатата година и половина воопшто не функционираат, потреба за формирање на политички субјект на самата бугарска заедница е оправдана и неопходна. Политичката партија која ја формира Алијанса на македонски бугари активно ќе се залагала и за брза интеграција во Европската Унија, затоа што, како што вели Цветковски, европските граѓани во Македонија сакале да ги почувствуваат придобивките од членството во Унијата.